Ние, родителите на учениците од четврто одделение во Основно училиште Јана Москоненски, денес се обраќаме јавно, бидејќи институционалната тишина ја доведе во прашање безбедноста на нашите деца. На 9 мај 2025 година, за време на наставата, ученик од истото одделение физички ја нападна наставничката, а потоа и свои соученици. Овој настан не е изолиран случај, туку кулминација на долг период на повторувано насилство, однесување од страна на истиот ученик. Нашите деца имаат право на безбедна, мирна и поддржувачка средина во училиштето. Како родители, имаме обврска да ги заштитиме. Затоа, како знак на несогласување и протест против неефикасната реакција на надлежните, донесовме заедничка одлука времено да не ги испраќаме нашите деца на настава, сѐ додека не се превземат конкретни и ефикасни мерки. Досегашните мерки што ги превзеде училиштето, за жал, не резултираа со подобрување на состојбата. Напротив, инцидентот од 9 мај е доказ за тоа. Бараме итна интервенција од надлежните институции, тоа Министерството за образование и наука, Центарот за социјална работа, Просветниот инспекторат и сите останати релевантни тела. Исто така бараме физичка и психолошка безбедност за сите ученици и наставници, индивидуална стручна проценка на ученикот кој го предизвикува инцидентот и превземање соодветни мерки. Целосна поддршка за одделенската наставничка и стручна служба. Училиштето треба да биде место кое не само што образува, туку и штити. Бараме институции кои не ја игнорираат реалноста, бараме решение, не правдање. Доколку и понатаму не следуваат конкретни чекори, го задржуваме правото на натамошни јавни реакции и правни постапки. Ова не е само наша битка, ова е обврска што ја имаме сите кон секое дете во оваа држава.